Утрово на струмичките контејнери се најдоа слики на премиерот на државата Никола Груевски и на истите пишува: „Готово е.“ Кој стои позади овие постери излепени речиси на сите контејнери, ги запрашавме и од Социјалдемократскиот сојуз од Струмица, кои категорично се оградуваат од ваквата појава. Велат дека не станува збор за акт на нивни сопартици, туку револтирани граѓани после двонеделните политички случувања во државата. Моја претпоставка е дека тие луѓе најдоа начин како да го искажат својот револт, дека народот сѐ повеќе се буди и сака да каже дека не се плаши од ова режимско управување. Тоа што го направија студентите, тоа што го направија хонорарците, дава дополнителен стимул на луѓето да си го кажат своето мислење и да кажат што им значи за нив оваа влада, дека е готово. Од Социјалдемократскиот сојуз од Струмица сметаат дека македонската јавност не е доволно информирана и ја нема јасната политичка слика во државата и понатаму стојат на ставот дека постои медиумски мрак. Мислам дека луѓето не се доволно информирани. Информирани се тие преку модерните медиуми, значи интернетот. Сепак кај телевизиските медиуми, значи, не се доволно покриени. Тие телевизии што го третираат проблемот нема доволно покриеност на територија на Република Македонија, како Алсат М, како 24 Вести. Единствено Телма што целосно го покрива, мислам, сите случувања, сите збиднувања и ги прават проопозициски, не, сепак тие медиуми се трудат да бидат што пореални, да ја прикажат сликата, па самиот граѓанин да си изгради своја слика за настаните. Додека од другите медиуми, вклучително и Македонската телевизија, Социјалдемократскиот сојуз е целосно игнориран. Значи, ниту се дава простор, ниту се дава шанса да се искажат аргументите кои сметаме дека се на наша страна. Денеска контактиравме и со раководството на Општинската организација на ВМРО од Струмица, но не дадоа конкретен став за денешното случување. Навестија дека доколку сметаат дека е потребно дополнително, тие ќе ја информираат јавноста.